Спуштање на граничните рампи за граѓаните на соседна Србија и Косово како одговор на сериозноста на состојбата и неконтролираното ширење на коронавирусот. Оваа одлука утре ќе се најде намаса пред Комисијата за заразни болести, информираат од Министерството за здравство. Оттаму вела дека Комисијата за заразни болести активно ја следи епидемиолошката состојба со коронавирусот во регионот и соседните земји и можното враќање на мерките е во насока на превенција од потенцијални ризици по здравјето на населението во Северна Македонија. Во текот на вчерашниот ден на српските туристи кои преку граничниот премин Богородица се упатија кон Грција им беше соопштено дека им се забранува влез во земјата преку граничниот премин в зони, при што тие беа пренасочени на бугарско-грчкиот премин Промахонас Кулата. Оваа одлука на грчките власти ќе се применува најмалку до 15 јули. И на македонските државјани им се спуштени рампите за влез во земите членки на Европската Унија. Но според министерот за надворешни работи Никола Димитров, не станува збор за политичка одлука, туку се должи исклучиво на епидемиолошката слика. Според министерот Димитров, колку повеќе граѓаните се придржуваат до мерките, односно носат маски и држат дистанца, толку побргу ќе се подобри епидемиолошката слика и ќе бидат отворени сите граници за влез на македонските државјани. Тој дополни дека во препораките на Европската Унија во однос на отворањето на границите за земите кои не се членки на Унијата, клучен критериум е да бидат регистрирани до 20 нови случаи на COVID-19 на 100.000 жители за 14 дена. Европската Унија пред 3 дена ја објави листата земји на чии државјани од 1 јули има дозволен влез во Европската Унија. Македонија не е на таа листа. Следната шанса за кривање на граничните рампи е на 15 јули.